Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ме грешного. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Служени во Христа Бога, браќи и сестри, денеска го славиме покровителот на нашиот град, Струга, Светиот Георги, Кападокиски чудотворец и победоносец. Денешниот празник, врзан за неговото име, се однесува на пренесувањето на светите мошти од Никомидија во Мала Азија, во Лида, Палестинска, на малечко градче кој што постои до ден денешен. Во тој град се родила неговата мајка, која што е позната по нејзината длабока вера во Христа Господа. Вие знаете дека тој маченички постада го даде животот свој за Христа Господа во времето на императорот Диоклецијан и покрај тоа што беше миленик на истиот тој император, се додека дозна дека Георги, генералот на неговата армија, е христијан. Но пред да му биде одземен животот, Свети Георги во Никомидија, Свети Георги остави завештание од после смртта негова, телото негово да го пренесат во Лида, Палестинска. И така тоа се случи во тој ден кога неговото честно тело е пренесено во Лида, Палестинска, востановен денешниот празник. Неговите свети мошти имаат силата Господња во себе и Христос Бог преку него, а ни го чува и вештествено заедно со нас и во овие наши времиња не дарува со крепко здравје на телото, душата и духот, не дарува со здравје на умот и со чистота на срцето наше. Таму каде што е положено телото на светиот великомаченик Георги, сограден е малечок убав храм. Не така голем, но многу убав. И вие знаете, ако од ништо друго, следејќи ги црковните вести, дека многу пати телото на Свети Георги мироточи во изобилие, миро небесни. И таму се случуваат неброени чудеса, излекувања, укрепувања, утешувања, неброени. Јас имав благослов Божи пред да примам свештенички чин како стружанец, кој што растел во храмот нему посветен, да ја посетам Лида Палестинска и да се поклонам пред светите мошти на Свети Георги чудотворец. Тој е чувар на нашиот град, него треба да го носиме во срцата наши. Штета што на грбот на нашиот град не е ставен ликот на нашиот покровител, чуварот на нашиот град, Свети Георги Кападокиски чудотворец и победоносец. Денешното свето Евангелие, браќа и сестри,
не соочува со фактот дека човекот не живее реално ако го исклучи постоењето на демонските сили. Ако се подпира само на ангелските сили, игнорирајќи го постоењето на паднатите ангели. Нереално е испротивното да се признава постоењето на паднатите ангели, а да се одрекува постоењето на белите, светли ангели Божи. Че реалноста на нашиот духовен живот се темели врз постоењето на двете дименции. Ангелосферата и демоносферата. Оној кој што е свесен за постоењето и на двете реалности, ја живее сета вистина за животот. Знае кому да се приклони и знае од кого да се одрече и да го отварли од својот личен живот, од животот на својата семејна заедница на која што ги припаѓа, па и на поширок план, браќи и сестри, и нашата општествена заедница зависи од тоа дали ја живее стварноста за која што денешното Свето Евангелие ни зборува. На кој начин го дознаваме сето тоа? Така што Христос од Капернаум со бродче преку Генисаретското езеро доаѓа во Гадаринскиот крај, кој што е наспроти Галилеја. Во Гадаринскиот крај Христос слегол на суво и се соочил со еден бесомачен човек, кој што бил страх и ужас за местното население, бил мощно опасен. Го врзувале, го ставале во окови и го врзувале со синџири, но тој располагал со нестварна сила, огромна сила, и со лестина, како од шега, ги раскинувал синџирите во кои што го врзувале. Не се облекувал, бил целосно гол и живеел во гробови. Се разбира, бил агресивен, опасен за другите. И Христос само што слегува на Гадаринска почва, се соочува со тој човек. И почнува диалог помеѓу него и Христа. Диалогот го започнува сумошедши, бесомачни, со прашањето: зошто си дошол? Господи, Сине на Севишниот Бог, пред време ли да ме мачиш? Тие зборови му ги упатува сумошедшиот на Христос. Затоа што веќе Христос, целосно знаејќи го проблемот на тој човек, духовната болест од која што страдал, и знаејќи кој е носител или причинител на таа болест, веќе на причинителот на духовната болест му заповедал да ги напушти надрешните духовни простори на човек.
на прашањето како се викаш, како ти е името, прашање што Христос му го поставува на бесомачниот, тој одговара легион. Во едно друго евангелие, на истава оваа тема, Христос ќе каже право велиш, бидејќи во тебе живее цел еден легион на демони. Истијат и таа збирштина од нечисти сили го замолила Христос, гледате кој е вистинскиот господар на животот и на светот. Кој кого моли, кој од кого бара. Тој легион на демони го моли господарот на животот и на светот Христос да им дозволи откако ќе го напуштат внатрешниот простор на тој човек да се вселат во крдото свињи кои што недалеку оттаму ги напасувале свиња. И Христос им допуштил. Тие го напуштиле човекот, се вселиле во свињите и свињите грднале низ трништето и во водите на езерото се исподали. Што се случило со човекот потоа? Целиот град знаел кој е и каков е тој човек. Но тој град чул дека човекот е излекуван, дека Христос го спасил од окупацијата на демони. И поитал да го види нивниот опасен дотогаш сограѓан. Се соочиле со една прекрасна слика. Тој дотогаш опасен човек за сите, како кратко јагне, седел крај нозете Христови. Здравоумен, облечен, умен, здрав во секој поглед. Истиот тој човек потоа го молел Христа Господа да му дозволи да го следи, да биде постојано со него, во негова близи. Но Христос таа негова молба ја отфрлил, заповедувајќи му да остане во неговото семејство, во неговиот град и да го сведочи, да им го сведочи на сите луѓе чудото што Бог го сотвори со него. Градот, луѓето, сето тоа го виделе и место радост да ги освои стравот. Поради што го замолиле Христа Господа да го напушти нивниот крај. И тоа е нешто што нам ние не знаеме, бидејќи со нас слични работи се случуваат. Не радост и благодарност, туку страв. Стравот е тој што доминира со нашите внатрешни простори. Зарад слабата конекција, зарад слабата врска на човекот со Бога, заради прекумерната оттуѓеност на човекот од самиот извор на животот и постоење. А своето Евангелие, Свети Јован, Богослов и евангелист го завршува со зборовите: дојди, дојди, Христе Господи, дојди и всели се во нас. Ти си нашиот живот, ти си нашата радост, ти си нашата утеха, нашата сила, нашата мудрост, нашата добрина. Се што е добро и се што е во согласно со природата човечка од рацете Господни создадени, на Бога му го должиме.
Во таа смисла ништо свое немаме, браќа и сестри. И треба потоа да се постави прашањето, а со што и зашто се гордиме? А ако од сето тоа што го имаме не е наше, туку ни е на дар од Бога даден. Од тука произлегува и потребата наша да живееме со чувство на бескрајна благодарност кон Бога. Во секој миг од времето на нашиот живот треба да манифестираме благодарност кон Бога. Но никако не така што ќе ги селектираме добрите и лошите моменти во нашиот живот. Та само тогаш кога ни е добро да му кажеме благодарам Господи, а кога ни е лошо да фрваме камења по нега, онака како што евреите покаменува првиот архидјакон на Светата Црква Божја Стефан Ерусалимски, рамен апостол Божи, бидејќи ѓаконите во првата црква Ерусалимска не беа само некои кои што се бавеа со економски и социјални проблеми на првата црква, туку пред се извонредно образовани луѓе, достојни и способни да го сејат семето Господње во почвата од срцата на луѓето кои што им приоѓаат. Амин. За многу.